Богата трпеза по повод месецот на постот Рамазан организираа муслиманските верници во кочанската џамија. На традиционалната средба, наречена Рамазански ифтар, оџата со поздравна молитва им порача на верниците да се почитуваат меѓу себе, да се воздржуваат од лоши зборови и дела со цел општочовечко прочистување. Ифтар вечерата што се одржа синоќа во кочанската џамија е регионална, а ја организира Муслиманската хуманитарна организација од Кратово. Освен муслимани од Кочани, имаше и гости од Кратово, Крива Паланка, Пробиштип, Штип, Свети Николе, Виница, Берово, Делчево, пред кои се зборуваше за значењето на постот. Исламот е изграден на пет столбови. Првиот е да посведочиш дека нема друг Бог освен Аллах и дека Мухамед е неговиот пратеник, да клањаш намаз, да постиш зекјат, да даваш зекјат и да одиш во хадж ако си во могуćност. Тие се една, рамазанските постови е една од задолжителните наредби од возвишениот Господ кон еден муслиман, кој муслиманот треба да ги изврши сам по себе си, односно фарзи ајн речено во исламската терминологија. Така да, со постот, односно од пред изгреј сонце до зајде сонце, муслиманот избегува од јадење, од пиење и од интимни односи. Така да, во врска со тоа, ние оваа награда ја чекаме од возвишениот Аллах, постот што го држиме е за Аллах и ние наградата ја чекаме од возвишениот Аллах. Инаку, Рамазан е еден од двата најзначајни муслимански празници. Тоа е период во кој припадниците од исламската вера строго се воздржуваат од јадење, пиење и телесни задоволства од зори до заоѓање на сонцето. Рамазан трае 30 дена, кога настапува тридневниот Рамазански бајрам. Во време на пост поштедени се болните, бремените жени и тешките физички работници. Во текот на Рамазан, животот во целиот исламски свет се потпира на посебен ритам. Луѓето меѓу себе се посетуваат и заеднички ги поминуваат вечерите.